Акција за пошумување денеска беше организирана во месноста Света Недела во Штип од страна на локалната самоуправа, јавното претпријатие ИСАР и Универзитетското студентско собрание. Акција ја организиравме заедно со овие две организации, односно заедно со организацијата на Студентскиот парламент, јавното претпријатие ИСАР, со цел да се подигне свеста, но и да се започне активност во насока на пошумување на градот Штип. Конкретно денес ќе засадиме околу 4300 садници од видот багрем, јасен и црн бор, а потоа од нашиот расадник ќе продолжиме и во, доколку временските услови го дозволат тоа, ќе продолжиме со оваа акција и на друга површина во градот. Вакви акции студентите најавуваат и во иднина. Вакви акции и настани ќе следуваат и во иднина, се надевам во поголем број. Денеска ќе бидат насадени 4000 садници на настанот „Садиме дрвца денес, славиме живот утре“. За оние кои се непријатели на природата, Јорданов изјави. Од година во година сите девијантни појави на уништување на зелената површина, на се дрвја, ќе бидат санкционирани од страна на органите кои што се надлежни за истото.